Уште една тешка ноги за Беровчани. Пламените јазици се уште беснеат меѓу селата Митрашинци и Будинарци. Според информации од ЦУК, огнот се држи под контрола и се действува во обиколен простор, што значи дека пламените јазици не зафаќаат нова шума. Од утринава повторно се гасни и од воздух, со цел да се скрати времето за полнење на вода од Беровското езеро. Во село Будинарци е поставен импровизиран базен. Утринава полицискиот хеликоптер има направено 27 прелети, но поради високите температури истиот е приземен. Во текот на денот, во гасењето на огнот се вклучува и ер тракторот. Неофицијални информации говорат дека пожарот е подметнат, а на терен веќе излегол и инспектор за пожари. Од Дирекцијата за спасување и заштита посочуваат дека пожарите само од себе не можат да се запалат. Истовремено упати апел граѓаните да бидат крајно внимателни. Повеќето од пожарите кои што беа и ланската година, но кои што и оваа година се пожари подметнати или пак пожари од невнимание. Значи нема пожар кој што самиот себе си се појавува негде на некое место. Ова е место, односно простор или пак шума кој што не може да гори туку така лесно. Нормално дека сигурно е запален на некој начин, но да не си отвараме дополнителни обврски. Надлежните се надеваат дека до крајот на денот, доколку ветрот не го смени правецот, пожарот целосно ќе биде ставен под контрола. Според правичните проценки, досега се зафатени околу 50 хектари, а изгорени се високостеблеста дабова и борова шума.